Ахмадија муслиманската заедница од Македонија, по повод големиот муслимански празник Рамазан Бајрам, вчера во градот Пехчево ја заокружи хуманитарната акција со доделување на над 600 хуманитарни пакети во неколку градови на истокот на најранливите категории граѓани. Под мотото „Љубов секому, омраза никому“, џемаатот на Ахмадија заедницата, заедно со хуманитарната организација Humanity First, исто така обезбедија и лекови за беспомошните стари лица, каде заедно со лекарски патроли ги посетија селата Робово, Умлена, Негрево и Црник. А danas završavamo svoj ovo projekt koji smo počeli u Kumanov prije nekoliko dana. Денес ја завршуваме нашата акција која ја започнавме пред неколку дена во Куманово. Па така денес имаме и нешто ново, кое претходно го немавме. А тоа е, освен хуманитарни пакети, ние обезбедивме и лекови. Пред малку докторите доделуваа лекови спрема нивните пациенти, а останатите лекови ќе ги поделиме во околните села на терен, на оние кои им е потребно тоа во нивните куќи. Им благодарам на исламската џамет за поканата и за пружената прилика да им помогнеме на нашите пациенти во давање на, поделување на некои лекови кои им се понеопходни и секојдневно што не одат на позитивна листа, да им помогнеме. Тоа се лекови од аналгетски повеќе карактер. Им го честитам празникот на моите пријатели и им пожелувам долг, здрав и успешен живот. Граѓаните упатија голема благодарност до членовите на Ахмадија заедницата и не изоставија да го покажат своето задоволство. Да биде секоја година вака, да се собираме за добро, за да не чиниме никому лошо и така. И посакувам на сите за празникот Бајрам, сите убаво да си поминат. И благодариме на Ахмадија Џемат Муслим за оваа помош. Посакувам се добро. Аллах нека благодарам. Ги добивме лековите, ја добивме донацијата што ни е потребна. Дојдовме, стигнавме, го земавме, благодарни, преблагодарни. Нека сте живи и здрави, да начекате парабнуци и трети, да си ожените се. Исти сме свет. Се, викам, сме свет на таа земја. Благодарам ти на това што си ни донел. Стари свет сме, веќе по 80 години сме. Многу ви сам благодарна. Ме посетихте, јас сам инвалид човек. Нека ви е сина среќен. Да сте живи и здрави и на вашето внимание што имате право да честито Бајрам со здравје до година, со деца, со внуци. Фала многу и голема благодарност за вас и среќен Бајрам. Благодарност за помошта и среќен Бајрам на сите. Фала многу, ви се благодараме многу, нека е за здравје. Инаку секоја година Ахмадија заедницата обезбедува хуманитарни пакети за сите граѓани на кои навистина им е потребна помош, без разлика дали се христијани или муслимани, а целта е секој да ја почувствува топлината и убавината на празникот Бајрам и љубовта кон секој човек. По месецот на постот утре муслиманите го слават најголемиот празник Рамазан Бајрам, додека Ахмадија заедницата, активно веќе дваесетина години, работи на овие простори со огромни резултати, на почит и соработка меѓу луѓето.